Од Центарот за јавно здравје на општина Кочани известуваат дека за четврток, 20 август, е планирано уште едно авиотретирање против комарци во градот и околните населени места. Третирањето ќе се изврши во раните утрински часови од 5 до 8 часот и во овој случај ќе биде применето еколошко средство, широкопојасен инсектицид за уништување на комарците, одобрен од Бирото за лекови на Република Македонија. Граѓаните одгледувачи на пчели ќе треба да ги преземат неопходните мерки за заштита на своите пчелници за време на третирањето и потоа. Од Центарот за јавно здравје информира дека во случај на дожд или ветер во предвидениот термин, прскањето ќе биде преместено за наредното утро. Инаку, иако стручњаците упатуваат на ефектите од третирањето, граѓаните се сомничави, бидејќи летово не почувствуваа намалување на интензитетот од нападите на досадните комарци. Годинава беа спроведени вкупно четири третирања против комарци, и тоа две авионски и две од земја, кои само делумно или краткотрајно ја намалија наездата од опасните инсекти.